Shikues të nderuar, mirëmbrëma. Vazhdojmë me emisionin Studio e Hapur dhe përsëri sonte kemi një mysafir i cili do të na flet për situatën aktuale politike. Kam nderin që në studio të kem zotrin Ivan Veličkovski ose përndryshe kryetar i Partisë Liberale. Gospodine Veličkovski, dobrodošli në našu emisiju. Dobro, Vernado, благодарам за поканата. Да влеземе директно во тема. Знаеме кои се актуелните проблеми во државата, кои се темите што повеќе се разговарат и во општеството и во повисоки нивоа во дипломатијата. Како вие лично, како председател на една партија што претходниот мандат бевте во собранието, сега немате пратеник таму, како лично вие ја проценувате моменталната состојба во државата? Но мислам дека денеска всушност не можеме да зборуваме за собрание и многу е тешко да кажеме после сето ова што се виде каков е изборниот процес, колку не одразува волјата на гласачите, не можеме да зборуваме за застапеност на партиите во собранието, туку можеме да зборуваме дека ние имаме денеска институции кои теоретски легално постојат, но сигурно немаат легитимност. Недостатокот на легитимност на институциите всушност е еден од најголемите проблеми и најтешко ќе биде вратена довербата кон институциите на системот, а со тоа и ќе имаме многу работа во следниот период, како да ја вратиме довербата кон нив, како да се овозможи нивното функционирање согласно уставот и законите, но суштински, а не само формално. И токму од тие причини гледам на оваа состојба онака како што ја гледат сите граѓани. Дека оваа состојба е веќе политичка криза, долго време политичка, долготрајна политичка криза, но уште потешко таа е институционална криза. Никој не може уште да ни каже како ќе биде епилогот на цела оваа криза, како вие проценувате, како би се решило цела оваа криза? Начинот за решавање е една работа. Нејзиното трајање, зависно трајањето на таа политичка криза ќе биде зависно од тоа колку ќе бидеме мудри навремено, што со што е можно помалку проблеми и жртви, така да кажеме, жртви во смисла на економска, политичка загуба, загуба на време, да ја надминеме оваа состојба. Либералната партија понуди платформа која што е заснована пред се на прашањето на формирање така наречена концентрациона влада. Зошто зборуваме токму за концентрациона влада? Затоа што во политиколошка смисла таа е влада која што има и политичка содржина во себе, и политичка обврска, и оние кои што ќе треба да ја поддржуваат таквата влада, ќе треба да имаат практично еден политички договор, што се ќе треба да се сработи со јасен политички мандат, кој што ќе го дефинира и време трајањето на таквата концентрациона влада, што се ќе треба да се среди за натаму да можеме да одиме на избори кои ќе бидат и фер, и демократски, и ќе одразат волјата на граѓаните, но во исто време и ќе овозможат да се надминат тековните тензии, особено помеѓу двете најголеми политички партии во Република Македонија, односно ВМРО-ДПМН и СДСМ. При тоа, морам да напоменам дека ова не е само криза меѓу две политички партии. И ќе биде голема штета ако граѓаните на Македонија уште еднаш бидат изложени на решавање на политички судир меѓу две партии. Не, оваа криза е многу подлабоко и таа своите корени ги влече можеби од 2011-та па и порано. Ние денеска имаме состојба во која сето она што не сме го сработиле во изминативе деценија и повеќе, денеска ни доаѓа така да кажеме, не удира по глава. Затоа кога зборуваме за концентрациона влада, не зборуваме за техничка влада која спроведува нешто по постојаното изборно и воопшто законодавство. Не зборуваме за експертска влада во која што ќе влезат поединци, па во собранието ќе може да си поигруваат пратениците или политичките партии со поединци и со нивни решенија. Туку зборуваме за јасен политички мандат на една влада со многу поширок опфат, политички робусен опфат, не само од партиите во собранието, туку и надвор од него, и не само од партиите што според изборните резултати имаат мнозинство, туку и од опозицијата. Зошто е ова потребно? За да можеме да ги надминеме овие јазови кои што се создавани пред долго време меѓу партиите, но ако сакате да зборуваме отворено и меѓу етничките заедници во Република Македонија. Имаме сега момент каде што после неколку пати ево пак имаме посредништво од меѓународната заедница, двајцата најголеми партии во државата си седнаа првпат, не успеа никаков договор, дури не се покажа никаков чекор напред во тие преговори, се чека втора средба. Како вие проценувате, дали
на ваков начин ќе се стигне во некоја цел, бидејќи имаме и порано такви слични средби во кои тоа што е подпишано, устари не е почитувано. Па ние денеска имаме состојба каква што имаме, затоа што политичките партии еднаш подпишуваат така наречена палома хартија. Ако не се лажам, после нели, за решавањето на оние настани од 24 декември, беше подпишан договор со кој што теоретски се востановија некои заклучоци, во кои не беше лоцирана одговорност за тоа што се случуваше со собранието. И ќе ве подсетам дека потоа се подпишуваше една декларација меѓу политичките партии во собранието за европските перспективи на Македонија. И од денешен аспект можам да кажам дека сме биле во право како партија кога одлучивме да не ја подпишеме. Всушност само ние и уште една опозицијска партија решивме да не ја подпишеме затоа што на Македонија се доволна декларации. На Македонија се потребни политичари кои што ќе ги спроведат декларациите, намерите, она што е јасно ставено на хартија, ќе ги спроведат на дело. Тоа денеска не е, очигледно не е случајот и заради тоа сме дојдени во ваква ситуација да нашите политичари преговараат под посредничество на Брисел. Како да сме ние, значи при тоа зборувам за политичари, еве ако сакат и од исти етникум. Како да сме ние овдека некоја, не знам, конфликтна средина во која што без странско посредничество нешто не може да се реши. Тоа е голема штета, но во исто време тоа зборува за зрелост, односно за незрелост на политичките субјекти. Тоа зборува дека всушност сето она што се случуваше од 2011, но и од периодот пред тоа, било лоша основа за тоа како политичкиот систем во Македонија ќе се развива. Натаму, тоа значи дека во политичките раководства, таа мачо политика која што особено во политичкото раководство на власта, таква една мачо политика е воспоставена во која политиката на мускули е практично единствената политика која што се почитува. А политиката е најмалку мускули. Политиката е предвидување, спречување на лоши последици, водење на процеси врз основа на диалог, ако сакате врз основа на компромис, што значи и врз основа на прифаќање на ставовите на она што се нарекува малцинство, политичко, етничко, како сакате. Но и значи јасен правец на она што е мнозинство. А јасниот правец не смее да излезе надвор од она што го знаем како копенхашки критериуми, а всушност треба да бидат наша политичка култура. Демократија, функционалност на институции, владеење на право. Без тоа, ние денеска веќе не можеме да зборуваме за модерна држава Македонија, ниту за нормални политички и воопшто обштествени односи. Затоа денеска имаме и економијата вакво како што е. Таа дише на шкрги, ако така сакаме да кажеме илустративно. Таа е се помалку функционална. Денеска веќе се изложени и двата последни, да речеме, стабилни столба во нашето функционирање, тоа се и девизните резерви и финансискиот, односно банкарскиот сектор. Нашата држава се потешко може да ги сервисира своите обврски пред се кон буџетските корисници, но во исто време имаме и оптеретување на бизнисот кој веќе не може да излезе надвор од рамките што политиката му ги зацртува. А тие сигурно не се развојни. Напротив, нашиот бизнис денеска веќе бара решенија и на оваа криза, но и на економската политика, се повеќе и повеќе и не ги гледа решенијата во досегашниот начин на водењето на политика. Но, сепак, ево да кажеме, уште после ова посредништво, нормално дека би требало да дојде до некој договор, и што после тоа? Дали ке не трпат европејците, Соединетите Американски држави за дозволата, ево вие постигнувајте си сега договор, па после ако не можете вака, пак имате политичка економска криза и пак ние ќе ве седнеме на вас. Ќе го поделам одговорот на два дела. Прво, договорот нема да се постигне во Брисел. Договорот ќе се постигне во Скопје. Второ, до тој договор ќе се дојде само ако сите се откажат од својот максимализам. Трето, решението ќе биде во таква една концентрациона влада, некои ја нарекуваат преодна, значи да знаете чисто зашто го избегнувам терминот преодна, затоа што тој би значил преод, таквите изрази се користеа за преодни влади од систем во систем. Но добро, доколку станува збор за лексика, нека биде како сакате, преодна, она што е битна, концентрационен, силен, политички, робусен мандат. Зошто инсистирам на тоа? Затоа што тоа прашањето на одговорноста на политичките чинители. Овој пат не може да имате влада во која политичките поддржувачи ќе застанат за една влада за да ги земат придобивките,
Ама ако може да не испорачат ништо, што може би не е баш популярно за гласачите. Забележувате дека популизмот во либералниот вокабулар го нема. Затоа што со популизам ништо не се решава. Популизмот, мачо политиката, не доведе од тука до каде што сме. Затоа кажувам, договорот ќе биде постигнат во Скопје. И затоа ќе си оди ова чекор по чекор, а не е прашање колку нас ќе не трпат во Брисел или во Вашингтон, туку прашањето е колку во Скопје, во Тетово, во Гевгелија, во Струмица, каде сакате, граѓаните ќе можат да го трпат ова. Забележувате по ова што го зборувам и уште една работа. Ова прашање нема да го решаваат само македонците. Туку ќе го решаваат сите граѓани на Македонија. Затоа што сите бараат своје представување преку пратениците и сите бараат одговорна влада, односно одговорно управување. Во овој момент ниту едното, ниту другото го имаме во Македонија. Затоа, ако сакате временска проценка, мислам дека станува збор за временски период, кој аз го дефинирам во месеци, а не во подолго време. Бидејќи, ова го спомнав и во друга емисија со друг гостин, ева да кажеме, пак ќе постигнеме договор без разлика дали во Брисел, дали во Вашингтон или во Скопје. За да не се повторуваат истите работи, или во случај ако се повторуваат истите работи, дали мислите дека, ево така иронично да кажам, после тоа, пошто секојаш, после секоја криза, бараме посредништво од меѓународниот фактор, дури и за најмалите инциденти во државата. Треба они да дојат кај нас да кандидираат во идните парламентарни избори за да може да ги решаваме едно за секојаш. Барем неколку години да не во. Многу симпатично прашање, многу симпатично прашање и тоа е всушност го одразува разочарувањето на граѓаните на Македонија од собствените политички елити. Мислам дека оваа криза има и една единствена позитивна работа. Сега веќе сите зборуваме за тоа какви ни се институциите, какви ни се потребите. До сега сите се држаа за одредени гардови и, ако сакате, за одредени предрасуди. Оваа криза ќе има еден позитивен епилог, а тоа е дека ништо веќе нема да може да биде онакво како што било до сега. И кога се зборува веќе за прашања, значи, да дефинираме за што треба да зборуваме, како да се реши таа криза. Значи, нас не треба начин како да дојдеме до институции. Прво ни треба начин да видиме колку сме во земја. Затоа кога зборуваме за платформата на Либералната партија како да излеземе од кризата, ние велиме, потребно е попис. Потребно е прочистување на избирачкиот список врз основа на тој попис. Потребно е истражување на сите спорни несречни случаи, така наречени со новинари, од мистериозни сообраќајки до само давање во кофа. Потребно е воспоставување на функционален систем на правда. Ама тоа значи дека многу други прашања се отвараат. Реституција на имот преземен со притисок на лост и употреба на лостовите на власт. Значи отвараме прашања кои што се далеку над корпусот прашања што во моментот сакаат да се прикажат. Прашање, не знам, на судир помеѓу ВМРО, ДПМНЕ, СДСМ или само на прислушкување и слично. Еве во прислушкувањето да земеме кој е ставот на Либерална партија. Дека треба да си даде оставка премиерот, министерот за внатрешни и шефот на ДБК. Ако нарачката за прислушување е политичка, домашна од страна на ВМРО-ДПМНЕ. Ако не, редоследот на давање оставка е обратен. Шефот на ДБК, министерот за внатрешни и премиерот. Значи, зошто? Затоа што тие дозволиле да се случи прислушкување и не ги практикувале своите овластувања и оно за што се платени. Значи, како и да завртите? Одговорноста е јасна. И ние од тука, од оваа прва база, така да ја наречам, можеме да одиме натаму. Затоа, кога ќе се обиде власта тоа да го постави на, не знам, дело на странска служба, тоа да влеземе малку подлабок. До кого упати владата Демарш, до која земја, која што е, нели, собственик на таа странска служба, до кого упати Демарш? Каков правен чекор е преземен во согласност со меѓународното право? Никаков. Тоа значи дека, да се вратиме сега на оно што се случуваше како официјални политички и правни декларации. Ние имаме два амбасадори кои што реагираа многу сериозно. Вербалната нота на евроамбасадорот Орав е првиот момент во кој што нашата криза не е само домашна. Туку станува збор за прекршување на меѓународно право, односно на Конвенцијата за дипломатски односи. По таа основа тој бара став од владата за тоа како што станува со прислушкувањето на дипломатите.
Второ, го имате британскиот амбасадор кој за прв пат јасно кажа дека треба да се размислува за тој концепт на преодна концентрациона, како сакате да ја наречеме влада. Од тој момент владата на Република Македонија и ВМРО-ДПМНЕ како владеачка партија особено, нема веќе комоција да си поигрува со таа реторика која што до сега ја користеше. Од тука да се вратам значи, назад, сега ќе ги отвараме и другите прашања. Тие не со ќе мора да станат дел од преговорите помеѓу политичките чинители овде, било да е тоа под покровителство на Европската Унија, на САД и така натам. Еве да ве прашам за следното. Знаете дека Либералната партија од 2011 година јавно го застапува концептот на една изборна единица и отворени листи. Во тој момент, во два наврати, имаше предлози за уставни промени во Република Македонија. Сите големи партии го избегнуваат тоа прашање. Едните од наводна практичност, затоа што овој веќе бил воспоставен изборен систем, другите од наводен патриотизам, да не се нарушил етничкиот баланс во собранието. За каков етнички баланс борувам? Нас ни е потребен реален начин на изразување на волјата на граѓаните, кои ќе ги изберат своите представници во една изборна единица, на отворена листа, при што ќе бираат кој од која партија, од партијата што ја подржуваат, треба да влезе во собрание. Ќе постигнеме два ефекти. Реална застапеност на пратениците врз основа на волјата на граѓаните и деклиентелизација на политиката, бидејќи тогаш нема да го имате председателот на било која партија што ќе ги влече за уши своите пратеници како да гласаат. Но нема да имате ниту влада која ќе си дозволи или политички партии кои ќе си дозволат цели етнички заедници за уши, за врат и слично да ги носат на избори. Значи не треба да дојдат политичари од Европа да не водат, туку на ваков начин треба да пристапиме во еднина. Тие се тука. Тие се тука и нашите политичари домашните се тука. Решението ќе биде постигнато, но не по волја на власт. Неколку пати спомнавте во тоа што сакав конкретно да ве прашувам, дека кризата не е само на двете најголеми партии во државата, туку е на сите граѓани. Сите граѓани, така да кажеме, имат и нивни представници и во политичкиот аспект, но и во собрание и така натаму. Гледаме дека се уште, условно да кажам така, албанскиот блок спие во аспект на оваа криза. Како ова го коментирате, па после ке да видиме и зошто се уште немаме конкретни факти за и бомби од опозицијата за албанските функционери. Да тргнеме од бомбите. Јас и во неколку интервју до сега и јавно сум кажал дека апсолутно го поддржувам господинот Заев во објавувањето на овие специфични, ако сакате, компромитирачки, но пред се реални состојби кои што се случувале овде и кои што покажува тешка злоупотреба на државниот апарат. Вас ви е денеска јасно дека ние имаме прашање на легитимност не само на политичките елити, не само на изборните резултати. Кај нас веќе очигледно имаме компрометација на целокупниот судски систем, ако сакате на дел од медиумскиот простор, јасно ви дека имате уредници кои што се на телефонска линија, нели така ната. Но да го поставам и следното прашање. Мислите дека оние движење на берзата ако ви текнува во 2008, 9, 10 векна криза, кога македонската берза многу чудно функционираш. Фирми за кои што немавте чуено до сега, отеднаш се појавуваа со високи цени на нивните акции. Мислиме дека сето тоа е нормално, дека било нормално? Не. Тоа се оние лостови на власта кои што биле употребувани за контролирање и на бизнес секторот. Затоа ќе кажам, го охрабрувам и натаму да продолжи и стоиме значи на расположението дека тоа мора да биде објавено. Сето оно што е од ваков карактер, кое што ќе фрли ново, вистинско светло на тоа како се манипулирала волјата и во политиката, и во економијата, да биде објавено. Второ, во делот на, така да ги наречеме, албанските политички партии. Во овој момент е јасно дека и тие биле мета на прислушкување. Моето охрабрување е дека и тука мора да се отворат сите работи и дека селективноста би била многу штетна. Затоа што никој не може да посакува и никој не посакува во Македонија да една власт, елита, како сакате, биде замената само механички со друга. Значи не е прашање дали на ова столче ќе седне некој друг кој што ќе го зборува само истото и ќе го прави истото. Туку е потребно во тие столчиња да влезат луѓе кои што ќе прават нешто потребно и многу поразлично значи од ова што е денеска.
Третиот дел на ова прашање, дека ако не се направи јасна дистинција меѓу реалното, и ако остане нешто што би било впечаток дека е премолчано, секогаш ќе постои впечаток дека одреден материјал бил сокриен за да после може да има пазарење. И тоа не смее да се случи, и ниту една етничка заедница, и ниту еден граѓанин, да ги трнеме сега етничките заедници на страна, не смее да живее натаму со страв или со сомнеш дека политичарите ќе бидат контролирани со некакви материјали што сега не се објавени, туку се чуваат за не дај Боже. На крајот на криштата, тоа не може да се испланира. Знаете, ја знаете, она, има една англосаксонска поговорка, вели, луѓето планираат, а Господ се смее. Истото и во овој случај. Не може да се планира тоа и не би било добро, затоа што на крајот на криштата ништо од ова не излегло на површина за да останат работите сокриени. Впрочем, како ќе се движиме натаму, ќе се забележи дека и политичките елити ќе мораат, токму заради своите предходни гревови, да се откажуваат од се тоа што лажно го представувале во јавноста, како формален патриотизам, како етноцентризам. Ќе видите дека некои вокабулари ќе мора да бидат сменети. И на крајот на криштата, токму тие причини кога зборувам за концентрациона влада, ја зборувам за концентрациона влада што ќе ја има поддршката и од делот ВМРО-ДПМНЕ. Бидејќи првиот митинг на Груевски во спортската сала Борис Трајковски во Скопје, беше обид тој и ВМРО-ДПМНЕ да се изедначат, да се персонализираат. Мислам дека денеска и по сите анкети веќе се забележува дека таа персонализација не функционира. Второ, луѓето и во ВМРО-ДПМНЕ, и во ДУИ, ако сакате, и во било која партија, веќе знаат дека тука не било прашање на политичка и идеолошка битка, туку била многу персонална, па зашто да не и лукративна битка кај сите нив. Ние мора да направиме краток прекин за реклами, па да продолжиме. А те што сме добивали, да бъдем нешко пудет вогар пред публицитет, да после да зваждаме Мсафирин Иван Величковски, кретари партијст либерали. А дека шегува се надрувар, важдојм ме мисафирин тон, кретари на партијата либерале Иван Величковски, но пијасен е дујто биседа, се да откласим прсари, прата се чфар до тендот на важдим ме кто криз, на да цилен штети он долет. Господин Величковски, знаеме све до сега што е објавено од страна на опозицијата и лидерот на СДСМ Зоран Заев. Тоа што го очекуваме е да се реши што поврго оваа криза, но што после оваа криза, нели сега како вие проценувате све ова што го прави се да само го прави само тоа да доаѓа на власт или треба некако подруго да се мисли, бидејќи ако е, целта е тоа само да се да само да дојде на власт, тогаш тие материјали што ги има и тие што нема да се објавуваат, нели ќе ни остават многу отворени дилеми за војни? Не, мислам дека и да било тоа целта, не верувам дека тоа било целта, овие материјали нема само да овозможат замена на една власт со друга. Туку ќе биде, нас ни е потребен сега еден период во кој, поради недостатокот на реално одразена волја на граѓаните во собранието, нас ни е сега потребна таа така наречена концентрациона влада. Таа треба да трае онолку колку што ќе треба да ги спроведа задачите. Прво, меѓу оние што ги споменав и предходно, една од задачите за кои што зборувавме беше и промената на изборното законодавство. За да можеме да дојдеме до квалитетно собрание кое нема да одговара пред владата, како што е случајот сега, туку собрание пред кое владата ќе одговара, како што треба да биде по устав и по концептот на политичкиот систем во Република Македонија. Тоа е прва работа. Второ, тука ќе се отворат многу прашања после кои на фер и демократски избори ќе се изберат претензи кои ќе треба да влезат во доградба на системот во Република Македонија. Впрочем, ние денеска зборуваме за рамковниот договор, да речеме, еве да го земам како пример, и за духот на рамковниот договор, а многумина се обидуваат да го остават на страна фактот дека рамковниот договор е преточен во уставни амандмани, односно во устав. Значи, ние сега ќе треба да влеземе во суштинско решавање на оние така наречени специфични прашања, а всушност ниту во новинарството, ниту во политиката нема лоши прашања, туку има лоши одговори. Она што натаму е битно е како да ние дојдеме до одржливи механизми во кои
ако сакате, и во политичките, и во меѓуетничките односи. Ќе се спречи мајоризацијата и ќе се спречи системот на водење дискусија меѓу глуви. Туку ќе имаме функционални политички институции во кои ќе се одвива диалогот и тој ќе биде многу поконструктивен и многу покомпромисерски, ако сакате, настроен, но при тоа ќе се сватите дека компромисот е успех, а не е загуба на било која политичка партија, сила и слично. Тоа е необходно за да можеме да се движиме кон развојот на нашата економија. Одете денеска каде сакате во Македонија. Пари нема. Економско движење нема. Застојот, долговите, се оние кои што го притискаат секој стопанственик, од ситен до крупен. А забележуваме дека крупни стопанственици, големите бизнесмени, очигледно били под доста сериозен притисок на власта, бидејќи делот оние објавени разговори покажа дека и тоа како имало многу блиски односи, многу блиски телефони за големи пари. Затоа, мислам дека со одењето во следниот чекор, ние ќе мораме да одеме кон редефинирање на одредени прашања на нашата политичка и законска пракса. Но исто така, оно што не сме да остане затворено е и влегување во, и така да кажам, обнова на процесите за сите овие случаи кои што се многу спорни во Република Македонија. Значи, јас изразив две резерви по досега и во собранието ги имам кажано, изразив тоа ќе ги повторам и сега. Јас и во собранието изразив резерва по истрагата за смртта на Никола Младенов и истовремено изразив големо сомневање во веродостојноста на во исправноста на одлуките во случајот Монстру. Ние мораме тие прашања повторно да ги извадиме, да се провери, значи дали сето она за што постојат сомневања, дали и како било пресудувано во тие случаи. Зошто го зборувам ова? Затоа што без владење на правото, без квалитетно судство во Македонија нема да може да има никаков ниту обштествен, ниту економски развој. Секој капитал бара правна сигурност. И ние денеска под превезот на оваа политичка криза ја заборавивме економијата. Но кога ќе заврши, како што викате вие, и оваа политичка криза ќе се реши. Кога таа ќе се реши, ќе бидат отворени овие прашања, после кои нема да има една влада што ќе дојде и ќе седне комотно и ќе си работи така врз основа на, како да ги кажеме, тековните состојби. Не, тука ќе има влада која што ќе треба да гаси пожари. Пожари во економија, пожари во многу сфери, бидејќи ние со секој ден тонеме се подлабоко економски и тоа ќе мора да го плаќаат и следните генерации. Затоа и сме влезени во овој процес. Подобро ние сега, оваа генерација, да ја заврши својата задача, за да спречи нашите деца утре да се занимаваат со работи, да ги платят нашите долгови, кои што ние не сме сакале да ги видиме. Да се вратиме пак кај албанските партии или албанскиот политички блок, како што често пати го кажуваме. Гледаме дека моментално се во мир, но тоа зашто тие последново време се обвинуваа дека, за жал, така да кажеме, албанските граѓани немале опозиција последниве години. Како ова може да се реши, уствари, како веќе граѓани, албански граѓани ќе поверуваат дека некој во следните години, така да кажам, ќе ги представува чесно или во влада, или во опозиција, или во власт, или во опозиција? Па тоа ќе биде еднакво со потребата на македонците да имаат свои политичари кои што ќе веруваат дека реално ги представуваат во собранијата. Јас сум еден од оние кои верува дека во Македонија, политиката во Македонија се потребни оние така наречени 3 И, што ние либералите ги зборуваме. Интеграција, инвестиции и интеракции. Европска унија и НАТО, како интеграција, пораст на економското движење како инвестиции и меѓуетнички односи на ниво на суштински граѓански концепт, а не на ниво на декларативност како интеграција. Тоа е затворен круг. Тука нема, без еден од тие три сегменти, ова држава нема да функционира. Во таа смисла, јас сум поборник и на правилото на врзани садови. Значи, да се разбереме, нема политичка сцена, македонска политичка сцена, значи сцена во Република Македонија, без партиите или избраните представници на албанците. Ама тоа не значи дека се само во партиите во кои што доминантно се членови албанците. Исто како што се однесува истото и на македонските партии. Значи, влијанието меѓу политиката
кај така наречениот во момент македонски политички блок е неминовно по принципот на врзани садови да има да биде пренесено и во делот на партиите што денеска ги нарекуваме од албанскиот етнички блок. Минатиот мандат вие бевте пратеник и имавте можност да гледате како функционира во собранието опозицијата, устрани албанската опозиција. Имаше опозиција во албанскиот блок или немаше? Како вие проценувате? Станува збор за процена која што јас не би сакал да ја давам, бидејќи тоа биле луѓе со кои што јас сум, така да кажам, соработувал како опозициона партија. Значи, ние како опозиција соработувавме по многу прашања, сакато технички прашања во собранието, па завршувајќи до политички дискусии за кои што може би не сме создавале политичка обврска, но во секој случај сме разменувале мислење. Лично сметам дека ако сите ние сме биле многу по-успешни и многу по-квалитетни, при тоа зборам значи, за сите партии од опозицијата, ако ние сме биле значи, сите по-квалитетни, верувам дека таа власт што денеска имаме немаше да биде власт. Но во исто време, кога ќе ги видите сите овие бомби, кога ќе ги чуете сите нивни содржини, за мене значи, не е битна формата, дали како ќе се соопшти тоа, туку да ги чуете разговорите. Доброто е што ваквото размислување се повеќе и надвор од границите на Македонија. Кога ги чуете тие разговори, всушност сваќате дека овдека баш и немало многу можности за реално политичко делување, за да се види кој бил добра опозиција, кој добра власт, туку сте имале сериозна злоупотреба. Ако сакате на политичка моќ, ако сакате и на политичка позиција. И тоа се однесувало како во институциите, така очигледно и во партиите. Заради тоа, немојте да влегуваме во тоа какви биле политичките партии и какви биле представниците, туку повеќе би кажал што е оно што треба да бидат сега политичките представници и политичките партии, кои ќе биде на ниво на задачата. Наместо да одиме со тешки квалификации, да одиме со нешто сработување на нешто поголемо. За да не изгледа дека го избегнувам прашањето, значи затоа кажувам дека сите веројатно не сме биле доволно добри или не сме ги имале овие сознанија. Методолошки може би сме можеле да бидеме по, како да кажам, видливи, по содржајни, но во секој случај, после овие денешни бомби, сето тоа, така наречени бомби, сето ова веќе станува прашање на излишност. Сега веќе е прашање кој од политичките партии, ако сакат и од опозицијските партии, и во едниот, и во другиот, и во третиот блок, како сакате кажете, која од тие политички партии ќе биде на ниво на задачата? Да се најдат правни и политички реперкусии и санкции за сето ова што е направено во периодот на третман на тие така наречени бомби. Јас сакам уште да останаме кај албанските партии. Спомнавме и во почетокот на емисијата дека господинот Заев уште нема објавено нешто конкретно за да покаже криминал во државата од албански функционери и така натаму. Ако вака се продолжува и ако на некој начин се остава простор да се мисли тоа што и вие го спомнавте, за да се има впечаток во кај граѓаните дека се остава простор за пазарење. Колку ќе кошта ова за војнина? Бидејќи таквата хипотетичка ситуација би била многу скапа војнина, мислам дека ниту господинот Заев, ниту било кој нема да има простор, ниту ќе сака да остави простор за да се премолчат некои работи. И тоа во секој случај нема да смее да се случи. Тоа е првата работа. Второ, сметам дека ако има нешто такво, ќе мора да го објави и ниедно прашање нема да смее да биде оставено на предпоставка или да биде оставено како прашање на впечаток дека нешто е оставено за преговарање, за пазарење и слично. Трето, токму тие причини и забележувате дека во мојот вокабулар има една атипична, веројатно за нашите простори, атипичен пристап во кој не сакам да се движиме по линиите на старите судири. И напротив, сакам да дадам пример дека може да се отвори нова страница во која сите прогресивни сили во сите политички партии и во сите етникуми ќе можат да бидат ставени на една прогресивна, успешна страна која ќе отвори нова приказна во Македонија. Зошто го велам?
Од едноставна причина, што на сите име преку глава од клиентелизмот кој што е длабоко влезен во сите пори на нашето општество. И ако сакаме да дојдеме до суштинско решение, и ќе мора да се отворат сите прашања, и ќе мора да се отворат аферите, и ќе мора да се најде правниот и политичкиот епилог, и затоа велам, нас ќе биде потребен сега овој меѓупериод, дали ќе биде тој година, години и пол и слично, тоа ќе зависи од задачите кои што ќе бидат поставени пред одговорните политички чинители. Моето инсистирање е на прашањето на политичката одговорност. Не само на тоа што погрешно го направиле овие до сега владеачки структури предходно, туку она што ќе мора да биде направено и што може би нема да биде многу популарно, но ќе биде необходно. Затоа денеска е прашањето како ќе избереме модалитет и луѓе да ја премостат оваа состојба, после која нормално ќе можеме да дишеме, нормално ќе можеме да функционираме, зборувам сите, и врз основа на тоа ќе ги избереме своите политички представници, ќе избереме влада, која што ќе биде и легална, и легитимна. И на крајот на криштата, ќе мораме да бидеме подготвени, да ги надминеме фазите во кои што бевме до сега, работите ќе мора да ги нарекуваме со вистинско име, и ќе мора да дојдеме до вистински отворени решенија за сите граѓани, за сите етнички заедници, за да не си поставуваме после прашање дали лидерот на македонската опозициона партија нешто ќе објави или нема да објави за лидер на албанска опозициона или владеачка партија и слично. Никој веќе не смее да биде во фаза на заложништво или зависност. Дали сум доволно јасен? Да, но гледаме дека моментално, после ево, 20 бомби објавени во кои што сме слушале све што е лошо и најлошо, се уште не се дава простор да се мисли за тоа дека ќе имаме брзо решение на политичката криза. Од една страна се мобилизира и партијата на власт, од другата страна и самата опозиција која ги објавува ова. Ние не сме во степен на конфликтност, како што беше случај од 2001. Но дозволете сега од една блага аналогија. Дали во март и април 2001 година некој можеше да предпостави дека во јули 2001 ние ќе имаме влада на широка коалиција или она што денеска би го нарекле концентрациона влада? Не. Тие причини сметам дека крешендото, така да го наречам, тој климакс на политичката криза, ќе дојде со овие тековни објави, но во исто време сметам дека потоа треба да се биде спремен, брзо да се пристапи со решенија за кризата, бидејќи секоја криза бара решенија, и ако сакаме да ја бараме позитивната страна, секоја криза е потенцијална можност за одење чекор понапред кон нешто подобро. Ако не се оди чекор понапред, може да очекуваме и меѓуетнички тензии, како што е најавено и така натаму. Нашата... Како мислите, ќе се дозволи нешто такво да се случува или не? Тоа ќе зависи одговорноста, јас тој го имам предходно кажено, одговорноста за развојот сега ќе биде токму во чинителите во постојната влада. При тоа особено зборувам за Никола Груевски и ВМРО-ДПМН. Од тие причини, значи да забележуваат, ајде да го поставиме малку инверзно. Ако беше Груевски толку комотен, па зошто ќе оде на преговори во Брисел? Нели тој само уверено ја представи волјата на ВМРО-ДПМН дека нема никаква состојба овде која што е кризна и слично. И второ, ајде да ве прашам, од каде му дојде него потребата да рече дека може да има преодна влада, ама не со него и ВМРО-ДПМН. Тоа значи дека тој и тоа како е свесен дека процесите се далеку повеќе отидени од што тој може да ги контролира. И за на крај, гледате дека ќе бидете дел од таа преодна или концентрациона влада или не? Воопшто не е прашање што гледам јас. Сега е прашање што ќе гледат и што ќе барат граѓаните. Од ова што до сега се гледа, граѓаните барат луѓе и структури кои што се подготвени да понудат решенија. И тие решенија да бидат добри. Немојте да ги бараме решенијата само во она што ни е постојна слика. За многу работи ќе биде потребно да се откажуваме од собствен комодитет, да се откажуваме од она што го знаеме како досегашна пракса. Луѓето кои што ќе ја спроведуваат и структурите, политичките структури кои ќе ги спроведуваат решенијата за надминување на кризата, ќе бидат препознати адекватно на нивната понуда
и адекватно на состојбите кои што ќе треба да се решава. Сега не е прашање кој, зашто, туку прво е прашањето што треба да сработиме, а потоа кои се најдобрите што тоа ќе може да го направи. Јас ви благодарам за присуството во нашава емисија и се надавам дека ќе се гледаме и во други. Ви благодарам на поканата. Шикова стандарвалиште кјуја емисион и рада, студија Хапур, кишин ми са афери за Трион Иван Величковски, кретарин на партиси либерали. Бажа чија ми на емисионите тјера.